Паралелно со отпочнувањето на новата кошаркарска сезона 2012-2013, кошаркарите од Крива Паланка отпочнаа со подготвителните тест дуели. Викендот кој измина, најмладите кошаркари, генерација 2000-та, 2001-ва и помлади, одиграа пријателски натпревари со кошаркарите на Лирија 77 од Скопје во спортската сала на Основното општинско училиште Илинден од нашиот град. И во двата дуели, виртуозите на паркетот од градов забележаа победи, а тоа беше само увертира за сезоната која предстои. Натпреварите од младинските лиги при Кошаркарската федерација на Македонија отпочнаа неодамна за генерацијата М18, а на 26 септември се одигра и првото коло за лигата М16, во кое кривопаланчани гостуваа кај Ринија од Куманово. Кошаркарската федерација на Македонија годинава направи уште еден чекор напред во промоцијата и презентацијата на младинските лиги, со пилот проектот Емисија за младинската кошарка, во која се презентираат сите поатрактивни дуели во младинските лиги. Емисијата ги застапува сите клубови од земјава со пресек на најинтересните дуели. Ги истакнува најдобрите играчи на колото и секако презентира дел од младинските школи во земјава кои допринеле за особен развој на младинските кошаркарски лиги, кои понатаму ја дополнуваат А селекцијата. Емисијата можете да ја проследите на официјалната страница на Кошаркарската федерација на Македонија, basketball.org.mk, а истата ќе ја проследите и наскоро на програмата на Златен канал. Ќе предводеше листата на стрелци во МЗТ, но ниту неговите 22 поени не беа доволни за триумф на гостите.